Добар ден! Предметот за денеска е математика за второ одделение. Јас сум Нада Антовска, одделенски наставник во основното училиште Андрија Савески Чичиш, Тетово. Наставната содржина за денеска е решавање на проблем со тема купување ужина. Целта на часот е самостојно да создадат текст актуални задачи од зададени примери, измислува приказна за поставен проблем, одредува збир на монети и банкноти потребни да се плати износ од 100 денари. Во училишната кујна се нудат сок од портокал 35 денари, помфрит 30 денари, јогурт 25 денари, парче пица 40 денари, кифла 10 денари, хот дог 60 денари, кока-кола 33 денари и хамбургер 65 денари. Учениците од второ одделение се решиле на овие ужинки. Блашко се одлучил за сок од портокал и хамбургер. Мелани купила јогурт и кифла. За хот-дог и кока-кола се одлучила Христина. А Петар взел хот-дог и сок од портокал. Теодора се одлучила за помфрит и кока-кола. Милан купил јогурт и парче пица. Ајде да составиме текст за секој проблем. Колку потрошило секое дете за ужинка? Христина купила ужина од хот-дог 60 денари и кока-кола од 33 денари. Колку е низината сметка? Пресметуваме 60 денари за хот-дог плюс 33 денари за кока-кола, вкупно 93 денари. Одговор: Христина потрошила 93 денари. Колку платила Мелани за кифла од 10 денари и јогурт од 25 денари? Пресметуваме 10 плюс 25 еднакво е на 35. Одговор: Мелани платила 35 денари. Колку чини ужината на Петар? 60 денари плюс 35 денари. Значи, одговорот е за хот-дог од 60 денари и сок од 35 денари. Купно Петар платил 95 денари. А колку платил Милан за неговата ужинка, ако купил јогурт од 25 денари и парче пица од 40 денари? Пресметуваме 25 плюс 40 еднакво на 65. Одговор даваме: за ужинка Милан платил 65 денари. Колку потрошил Блашко за хамбургер и сок? 65 денари колку што коштал хамбургерот и 35 денари за сокот. Вкупно Блашко платил 100 денари. Одговор: Блашко потрошил 100 денари. А Теодора, која купила помфрит и кока-кола,
Колко е низината сметка? 30 денари за помфрит плюс 33 денари за кока-кола, вкупно е 63. Одговорот е, Теодора потрошила 63 денари. Заклучок. Кој од децата имал најскапа ужинка? И колку чинела таа? Најскапа ужинка имал Блашко. Таа чинела 100 денари. А кое дете најмалку платило за ужинка? Мелани платила најмалку за ужинка, бидејќи купила јогурт од 25 денари и кифла од 10 денари. Колку е разликата на двете ужинки? Ужината на Блашко чини 100 денари, а на Мелани 35 денари. Сега ќе ја најдеме разликата помеѓу двете ужинки. Разликата е 100 денари минус 35 денари еднакво е 65 денари. Значи разликата на двете ужинки е 65 денари.